Во денешните регионални вести ќе гледате. Под слоганот «Заштитени заедно», вакцините делуваат. Караванот за вакцинација денес беше во Тетово. На Европскиот ден на граѓанската правда, 25 октомври, Тетовскиот основен суд ги отвори вратите за граѓаните. Акција на полицијата и трудовиот инспекторат во угостителски објекти. Приведени 12 лица. Информативниот караван за вакцинација денес го посети Тетово. Граѓаните има можност и да се пријават за вакцинација против сезонски грип или да се вакцинираат против COVID-19. Под слоганот «Заштитени заедно, вакцините делуваат». Караванот за вакцинација денес беше во Тетово. Неговата цел е да пренесе информации до локалните заедници за сите редовни вакцини за деца, вакцините против сезонски грип и COVID-19. Тимовите за имунизација патуваат со караванот, нудејќи вакцинација против COVID-19 на лице место. Значи, денеска ние у град Тетово сме дел од програмава на Министерството на здравство и на УСАИД кампањава, значи што се води под името за заштитени заедно, вакциниве делуваат. Овде кај нас, значи, се прави запис на тие пациенти што сакаат да се вакцинираат со сезонскиот грип, типично, значи, се луѓе во што се над 65 години и луѓе во со хронични болести. Постапкава е така што прво треба да се запишува, значи, на вакцинација .мк, тоа може да го прават сами или преко матичен доктор, но денеска, значи, имат можност овде у центар, значи, тоа го правиме ние за нив, и после тоа, кога ќе им излезе терминот, тие се викат, значи, у пунктовите да примат вакцина. Исто така, значи, денеска овде може да се вакцинираат и пациентиве со COVID вакцина, тие што не примиле, значи, трета, четврта доза, тоа што треба, значи, може денеска и овде да примат. Повеќе од два века вакцините им помагаат на луѓето да останат здрави, почнувајќи од првата вакцина за заштита од големи сипаници, па се до најновите вакцини што се користат за спречување тешки случаи на COVID-19. Затоа е важно да се подигне свеста кај населението за вакцинација. Тоа е многу важен дел, што кај нас, за жал, значи, ја може да кажам дека многу малце, значи, се вложува во тој аспект. Значи, вакциниве штитат, тоа е докажано, не кај нас, значи, светски е докажано, и треба, значи, сите со време да примат. Како оценувате свеста во Тетово? Значи, во здравствениот дом интересот од Тетово од кога почнал, значи, вакцинацијава со COVID, значи, бил многу голем, и интересот, значи, и луѓе во што примиле вакцина, и може слободно да кажеме дека, значи, ние како Тетово, како град, сме еден од, значи, градовите што поише имат примено и се имунизирани граѓани. Информативниот караван за вакцинација го организира Министерството за здравство со подршка на Американската агенција за меѓународен развој УСАИД, Детскиот фонд за Обединети нации УНИЦЕФ и Светската здравствена организација. 25. октомври е Европски ден на граѓанската правда, која секоја година се одбележува во европските држави. Целта на неговото одбележување во сите држави е правдата да се доближи до граѓаните. На Европскиот ден на граѓанската правда, 25. октомври, Тетовскиот основен суд ги отвори вратите за граѓаните. При денешната посета, студентите од Правниот факултет при Универзитетот во Тетово одблиску се запознаа со неговата работа. Од Основниот суд Тетово велат дека се приклучиле во одбележувањето на овој ден, чија цел е да ја доближи правдата до граѓаните, како и да ги запознае со незиното спроведување, поточно да овозможи одблиску да бидат запознаени со нивните права, како и со функционирањето на системот на правосудството во поширока смисла. Министерот за правда Никола Тупанчевски вели дека последниот извештај на Европската комисија во однос на правосудството во земјава покажал благо поместување.
Значи, последниот извештај на Европската Унија, на Европската Комисија во однос на состојбите со правосудството во Република Северна Македонија, ја отсликува состојбата во нашата држава и тоа значи дека можеме да покажеме мало задоволство, би рекол, во однос на поместувањето на нештата во позитивна насока. Значи, кога станува збор за независно судство, во извештајот беше констатирано дека има поместување. Се разбира дека тоа е благо и дека е далеко од доволно. Меѓутоа, дефинитивно, тоа уште еднаш му дава додадена вредност на нашиот предизвик дека навистина треба да се мобилизираме и да ги стигнеме, да ги достигнеме европските вредности кои што од нас се бараат, меѓутоа тоа да не го направиме само за Европа, туку да го направиме и за внатрешни потреби. Како и да е, во секој случај, значи еве денешниот ден, Европскиот ден на правдата, представува уште една можност за афирмација на европските вредности од една страна, меѓутоа уште еднаш да потврдиме дека се наоѓаме на вистинската траекторија во правна смисла на зборот, дека се движиме во насок која што не е необходна, не само за апроксимација, туку и за ревизија на оние состојби кои што до сега беа, речиси, негативно оценувани. Инаку во Скопје се одржа и конференција за одбележување на 2 години од кампањата за подигнување на свеста за бесплатна правна помош, при што беше посочено дека статистиките од годишниот извештај на Министерството за правда покажуваат дека во 2021 година за 299% е зголемен бројот на граѓани кои примиле примарна помош во подрачните оделенија во споредба со 2019 година. Додека за секундарна правна помош одобрените барања за 2 години се зголемиле за 125%. Премиерот Димитар Ковачевски смета дека за уставните измени политичките партии треба да седнат на маса и да разговараат за да може да се дојде до прифатливо решение. Уставните измени, прво добро е дека се разговара за уставните измени, гледате дека се отвори дискусија. Сметам дека тоа треба да биде процес кој што се одвил како и до сега, низ процедура која што е пропишана согласно со нашите закони. Штом ќе биде отворена таква процедура, кога ќе се види дека има волја од практично консензуална волја тоа да се направи. А гледам дека сите политички партии веќе имаат позитивен однос кон уставните промени, па дури и оние кои што беа изричито против, сега кажуваат дека врз основа на одредени услови би подржале уставни промени. Сметам дека треба се седне на маса, сите политички партии, сите да ги кажат своите предпоставки, сите да го кажат својот став во однос на уставните промени и да може на крајот да се дојде до решение кое што ќе биде нормално прифатливо за сите. Стапуваат на сила измените на законот за градење преку кои креиравме на едноставен модел за поставување на фотонапонски електроцентрали на објекти, без административни постапки, без издавање на одобрение решение за градење, изјави министерот за транспорт и врски Благој Бочварски. Она која што беше работа на Министерството за транспорт и врски, ние го завршивме со законските измени и регионално гледано имаме најдобри и најлесни процедури денеска за поставување на фотоволтаични електроцентрали, со што ќе им помогнеме на граѓаните во време на вакви енергетски шокови кои што се случуваат и оваа енергетска криза да може да постават веднаш со изработка на основен проект и известување до општината да постават ваков тип на електроцентрали на своите објекти. А веќе разработуваме и други модели со кои што во наредниот период секако ќе информираме јавноста за проширување на овој опфат и за поставување на нови законски и подзаконски процедури и акти со цел да го извадеме максимумот во ова време и да направиме се граѓаните да можат да ја искористат оваа енергија која што ние овде во ова поднебија ја имаме на располагање. Работилница со представници од бизнис секторот, која е дел од процесот за поддршка на развојот на Националната развојна стратегија на Македонија за наредните 20 години, се одржа денес во Скопје. Дел од учесниците во изјави за медиумите нагласија дека е потребна сеопфатна државна помош за компаниите да се справат во време на криза. Неизвестноста убива се. Мора да се објават мерки, мора да бидат конкретни, мора да биде искрена и владата за капацитетот фискален кој располага, колку може да помогне. Од друга страна, бизнисите мора да бидат разумни, да разберат оваа околина и да знаат, да бараат подршка онаму каде што треба. Значи да се однесуваат партнерски, да бидат
одговорни кон граѓаните, да бидат одговорни кон државата. Пак повторувам, националната стратегија е средноречен план. Ова е можност да ги видиме сите предизвици на едно место. И гледаме, затоа ви реков, услови на криза се ескалира. Економските, социјалните, енергетските, компаниите кои функционирале, а ние имавме голем број, на 70% од компаниите функционираа на нивото на профитабилност. Во ваква криза тие веќе доаѓаат во минус и не може да обстанат. Сега е моментот да се размисли како да обстанат. Дали ќе ја сменат својата стратегија, дали својата конкурентни карактеристики, дали своите суровини, дали својот менеджмент, дали на други начини, дали ќе се потпрат на државата. Значи во овој момент ќе го продискутираме и тоа, потребни се мерки од сите страни. Меѓутоа решението не е едноставно и не е безболно. Точно е дека во секој сектор тој има предизвици. Почнувајќи и од владење на право, и од сива економија, и од економски развој, и од легислатива, и од јавни финанси и мерки за поддршка во услови на криза, и од како да речемирамо мере регионален развој, и човечки капитал се намалува работната сила. Значи се се тоа предизвици со кои ќе се соочи бизнис секторот. Меѓутоа ако не дискутираме сега и не ги пресретнеме со мерки и со ваква стратегија, верувајте за 10 години од сега дискусијата ќе биде многу понепријатна. Затоа е важно да има ваква стратегија и да ги пресретнеме проблемите кои не очекуваат дојдени. Ние, значи, од досегашната пракса гледаме дека владата првично го третира невиќе потрошувачот како важен елемент од економијата во државата и тоа е во ред. Ама прашањето е колку може да трпи бизнис заедницата, колку може да ги трпи, колку долго овие поскапувања. Очекувањата се дека сепак фокусот ќе биде во граѓаните, као социјални мерки, но бизнисот уште очекува дека во следната фаза ќе има нешто и за нив. Зошто со оваа цена на електричната енергија, бизнисите тешко дека може да преживеат до крајот на годината. Вакцински контроли по угостителски објекти на подрачјето на СВР Тетово приведени вкупно 12 лица. Лишено од слобода, едно лице за издржување затворска казна. Во полицијскиот билтен регистриран и еден физички напад. Следуваат деталите. Во акцијска контрола спроведена од полициски службеници на МВР СВР Тетово, Оделение за внатрешни работи Гостивар и Државен инспекторат по труд. Вчера во Гостивар, околу 11 часот, поради злоупотреба на туристичкиот престој, приведени се 4 лица од Република Турција, 3 лица од Република Албанија и 1 лице од Србија. Покрај овие лица, поради агресивно однесување кон полициските службеници во 12 часот на улица Јона во Гостивар, приведено е и 1 лице од Гостиварско Чегране, кое ги попречувало во извршување на службените действија. Сите се задржани во полициската станица Гостивар за натамошна постапка. Се преземаат мерки за расчистување и документирање на случајот. Вчера вечер во 23 часот и 35 минути до 1 часот и 20 минути полициски службеници на МВР во содејство со полициски службеници на СВР Тетово и Државниот инспекторат по труд спровеле акцијска контрола во угостителски објект во Тетовско Жеровјане, собственост на 33-годишникот Тетовско Боговиње. При контролата од слобода бил лишен 52-годишникот Хрватска затоа што кај него бил пронајден кокаин, а затекнати и поради нелегално вработување приведени се и две женски лица, едно од Украина и едно од Србија. Трите лица задржани се во полициската станица Тетово за расчистување и документирање на случајот. Полициски службеници на СВР Тетово вчера во 10 часот лишиле од слобода малолетникот тетовски Копачин Дол, кој претходно бил пријавен од 19-годишник од ова село дека вечерта на 23 октомври околу 23 часот на бензинска пумпа во Тетовски Групчин физички го нападнал и со стар предмет го повредил. Се расчистува и документира случајот. Полициски службеници на СВР Тетово вчера во 17 часот и 40 минути со судска наредба привеле 26-годишничко Тетовско Горно Палчиште за издржување на затворска казна во казнено-поправната установа затвори Дризово во Скопје, каде што набргу била испроведена. Вчера на поширокото полошко подрачје била спроведена акцијска контрола за престигнување, во која биле откриени и санкционирани 32 прекршоци. Полициски службеници на СВР Тетово вчера од 14 до 19 часот на поширокото полошко подрачје спровеле акцијска контрола за престигнување, во која биле откриени законски санкционирани вкупно 32 прекршоци, 14 во Тетово и 18 во Гостивар. Најголемиот број од констатираните прекршоци се однесувале на престигнување на забранети места, 4 во колона и 1 на непрегледно место.
На сите возачи прекршители изготвени им се соодветни поднесоци и ќе се соочат со предвидените парични глоби, а некои од нив и со мерка времено одземање на возачките дозволи од 3 месеци до 1 година. При контролата исто така биле санкционирани 10 други видови сопраќајни прекршоци, 8 во Тетово и 2 во Гостивар. Сектор за внатрешни работи Тетово со совет и укажување до возачите да не престигнуваат на забранети места и посебно на така наречена полна линија, затоа што на тој начин непосредно ја доведуваат во ризик собствената и безбедноста на другите учесници во сообраќајот. Покрај тоа се апелира на прилагодување на брзината според условите на патот, посебно во раните утрински и доцните вечерни часови, затоа што пристојат есенски услови на патиштата и поради тоа неопходна ќе биде максимална внимателност и концентрација на возачите. Овде е крајот на регионалните вести. Ви благодарам на вниманието. Пријатно.